Собранието од понеделник ја почнува кампањата за референдумот закажа на 30 септември. Преку закуп на медиумски простор, претениците ќе користат по 9 минути во час за да ги убедуваат граѓаните за придобивките од договорот со Грција и членство во евроатлантските организации. 80 милиони денари кои владат од државната каса му ги отстапи на собранието, ќе бидат поделени пропорционално, односно 59% од целата сума или помалку од 800.000 евра ќе бидат отстапени за претениците кои го застапуваат ставот за, а останатите за претениците од опозицијата кои побараа парите да бидат пренаменети. Собранието тие средства ги постави во посебна сметка, која што во посебна процедура според одлуките на координативното тело за спроведување на кампањата ќе се трошат. Одлука на координативното тело е тие средства да се трошат, односно да се поделат пропорционално спрема определбата на пратениците за и против. Како што ви кажав, 71 пратеник, односно 59% се определија за кампања за, останат, иако одговорија дека посакуваат тие средства да се пренаменат, што кажа дека не можат, остануваат како средства планирани за кампања против. Координативното дело предводено од Талаџа Фери вели дека прашањето дали сте за членство во Европската унија и НАТО со прифаќање на договорот со Грција ги содржало сите стратешки определби на државата во изминатите 27 години. Џафери вели дека ќе воделе транспарентна и недискриминирачка и кампања без предрасуди, а во неа ќе се вклучат 71 пратеник. Државните институции имаат обврска и одговорност да му овозможат на секој граѓанин на 30 септември да ја донесе одлуката добро информиран, додека одговорност на граѓаните преку својот глас да ја искажат својата волја. Како координативно тело ги повикуваме сите учесници во кампањата да се однесуат соодветно, коректно, достојно, со цел граѓаните на Република Македонија да ја донесат вистинската одлука за Европската иднина на државата. Иако анкетите говорат за бројка од само 3% информираност на граѓаните за договорот од Нивици, сепак собранинскиот спикер вели, истражувањата на јавното мислење и поддршката на граѓаните за членството во Европската унија и НАТО не паднала под 70%.